Ова е 10-то мало јубилејно издание на подкастот со на ти. Денеска во студиото Лука, припорчанец, ќе почнам со тоа. Млад човек кој што е супер интелигентен, креативен, музичариште. Значи, по втор пат ќе кажам дека си фронтмен на мојот омилен бенд Фанк Шуи. Значи, веќе ќе ме сватат сериозно. Лука, добре дојде. Добро ме најдов, коментарите се пристрасни, ке ти го кажав тоа, ама сама си го признав. Ето, гледаш. Прво и основно, не ги примам фал. Единствено што можам да се пофалам поред тоа што ме викнавте на подкаст, е тоа дека не се осеќам како да имам многу што да кажам. И исто така дека овој часовник е можеби единственото наследство кога сме веќе кај припор од мојот дедо спокоен Стриле. И на него му беше подарен на денот на неговата пензија 2003, мислам дека од Заводот за рехабилитација, од некој си, мислам дека беше некој синдикат за синдикалци за нешто. Добро. За something. Да го покажам? Еве го. Многу сум горд на овој часовник. Добро, он доброволно ти го даде? Се надева. Не, тоа беше единственото наследство што го имаше оставено за мене. И да, се фалам каде да стигнам. Супер, убаво. Понекогаш го вадам и го пишувам, го покажам тоа што е гравирано позади него. А има и... Да, пишува од заводот за од синдикатот на нешто. Не знам точно што, али ми е многу драг. Важно ти е драг. Значи не можеш така да викаш дека нема што да кажеш, имаш Имам и тоа прашање. многу. Зашто ти е и до кога нема да имаш вкус за музика, чим Фанк Шуи ти се омилен бенд? Не знам додека не направите лоша музика. Така да веројатно до тогаш не успеавме со 3 албуми, ние лоша музика. Не. Значи џаве работиме. Џаве работите. Џаве работи. Не, реално, значи не. Немој така. Значи реално како еден од да, еден од бендовите кој што стварно гази и она што е впечатливо и мора да го споменеме е тоа дека свирите многу надвор од Македонија, што е од друга страна па и жално, затоа што треба ви има тука, ама така, имате сега еден концерт кој што ќе го најавиме. Асоциациите на твоите критики дека свириме или пофалби критики исто време дека свириме повеќе надвор отколку во Македонија, асоциациите што ми ги ствара во мозокот тоа, се гризам за јазик за да не почнам да зборам. Ма кажи тоа што ти лежи. Веројатно и за да се стигне до овде треба прилично голема стратегичност, а стратегичност не доаѓа од нежно и лесно место на одгој, на растење. Така што сепак ќе пробам да бидам паметен и да зборувам до таму докаде што ми е чергата, бидејќи не е таква културата. Културата ни е за познавање на сопствената черга. Така, културата ни е едно мало делче во весникот. Вас да, мене тоа ми е животот. Лука, припорчанец. Така. Значи, оние кои што те следат, знаат дека ти е тоа едно од гордите, онака за себе, титули. Да. Роден си во Припар? Роден сум, да, првите 4 години ги поминав од животот во Припар. И само 4? Првите 4, упориште беше тоа место. Моите патернални баба и дедо живеат таму, тоа се селани, тоа беа селани, номинално селани луѓе. Многу бистри, многу луцини, многу смешни, многу чудни, многу богати пораки од таму имам земено. А потоа од 1 до 8, не до 8, дури после тоа беше упориште секој лето од 10 јуни од распустот до крајот, така што таму некако сами на себе на чуден начин додека се снаоѓа во предвечерието, не во предвечерието, во попладнето на транзицијата нашите родители на 4 семејства деца, 3 семејства деца, ние се снаоѓавме и растевме едни со други и успеавме да сватиме каков, зашто, кога, докаде, колку и дали е светот. Во Припор, баш од Припор, гледајќи го градот од озгора, таа перспектива благо покачена. Тоа е се уште пречудно и преубаво место и сум горд затоа што е вибрантно, живо, искрено, вистинско. Не е прљав на начин на кој што даунтаунот градот е прљав. Посебно е, чудно е,
Добро. Интересно. Има многу дијалекти. Многу дијалекти има. Стварно? Да, на една улица има премногу дијалекти, а па на двете, горна и долна, кај што живеам јас. Сакаш дијалекти? Многу сакам. Да. Па јас сум дијалект, јас сум прва генерација во Скопје роден. И се уште имам проблем да се осеќам како овдешен. Да? На некој начин. Па да, можда е околината, можда сум јас, можда е невродивергентноста, можда е тоа што го приложувам припор во лицата на луѓе што можеби имаат проблем со нека, како ја нарекуваат тоа граѓаните, провинцијалност? Добро. Можеби. Не знам ре што е, ама мене припор ми е држава. Па супер. Сега, ДЗП. тие пораките. Не, мене тоа ме интересира, тоа што викаш многу пораки впишани. Ти излегуваат како онака на моменти во животот као потсетник или пак ги живееш? Онака тоа што си го научил, тоа што си го земал од таму, затоа што некои пораки кои што ни се врежуваат од мали, или излагаат онака као оција во момент кога ти требаат, кога не знам, кога си тажен, кога си успешен, кога си хепи, небитно во кој Јунг тоа момент. го вика архетипови, да. Е така, архетипови. Како ги живееш ти? Интересантно. бурно, ама богат. Во секој случај. Неаме, мислам дека како луѓе од овде, од ова парче, сончево, мислам дека неаме нежни трансгенерацијски пораки. Да. Така што со многу почитувам пристапено. Така сум можеби воспитан и таков човек, сум многу почитувам пристапено кон сакам да мислам дека сум таков човек, кон преците, кон стварите што они ги, пошто и математички, физички некако е многу чудно да испаднеш ти тука, последица на толку околности и случајности што за волку можеле да не бидат и да не постојат. И затоа имам голема почит, затоа што има нешто што има предвижено да стигнеме до овде. Така што, како ги живеам беше прашањето? Да. Добро е. Фала добро. Добро. Фала на прашање, не е лош. Убаво е, понекогаш знаат да ме направат да се изгребам, кревајќи инструменти по турнеите, знаат да ме направат да стрчам и да пробам да спасам ситуации, понекогаш да не, понекогаш да викам толку гласно што гласот ќе ми понекогаш да ово и понекогаш да оно. Така што мислам дека се уште не сум доволно мудар да можам да бамбарам со тие ствари. Од оваа перспектива. Мислам дека ми треба уште малце. За да знам како тоа да го спакувам и да... Што ти треба? Знаење, време, искуство, што? Нешто, веројатно знаење. Веројатно знаење, а знаењето доаѓа со време и со храбри потези, и со ово, и со она. Лука, ти колку имаш? 31, 2? Да, 37. 31, добро. Со 31 година не мислиш, немаш став за тоа дека искуството е тоа што е најценето и најмногу чини? Не. Не мислиш? Па добро, затоа што имаш 31. Да, веројатно ќе наполнам повеќе години. Само тоа и ќе ми остане. Да, тогаш ќе дојдеш на муабетов. Ова беше мини дис за гледачите, вака ствари рапери да функционираат се диса. За секогаш. Па да. Да, не е искуството тоа што е најценето. Не е искуството. Мислам дека брзината и реактивноста и cutting to the chase, мислам дека тоа што е најдрагоцено. И не вртење као киша око крагоевац. Тоа е исто битно во животот. Тоа се карактеристики што мораме сите да ги земеме, зашто побрзо да стигнеме до вајда до еден по-сериозен мир и известна некаква благосостојба. Ама некогаш е корисно тоа. Мене на факултет ја имам не, тоа киша око Крагуевца. На факултет ја имам добиено еднаш 10 со коментар од професорката: Ана, те гледам дека вртиш као киша око Крагуевца, дека не си учела, ама не можам да можеби тоа тука културолошки се почитува. Да, така можеби затоа имав толку многу проблеми во основа. Имаше? Да. Зошто? Па да. Такви бевме сите, веројатно. Не се вклопи? Апсолутно.
Не, никогаш. Добро, зошто немаш официјално музичко образование? Ти си уствари дипломиран психолог. Да. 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 Зошто? Па неќав музика сакав прво од известна своеглавост. Имав среќа да можам да си ги одберам моите професори. По гитара го одбрав од многу мал. И главам без обзира седев таму и го гледав точно што прави и буквално му се упикував најтивко што можам, пробувајќи да не го потресам неговото бивање за да остане тој да биде автентичен и околу мене Гино, Драган Гиновски. Околу него се шуњав цело време. Имам некое полуформално образование од мојот најдраг професор Дарко Тасев. За аранжман, веројатно, и за сета магија или трикови, како сакате, професор по тоа во музиката го одбрав Оливер Јосифовски. За пење го одбрав професорот Вера Милошевска. Вера. Така што си ги одбира. Имав среќа можам да ги одберам. И гледам дека не знам дали е паметно за ова да зборам, а гледам по мои колеги дека известни лузни остава кај музичарите музичкото образование. Формалното. Да. И тоа сакав да го избегнам, за да ми остане чисто. Не е дека нема да се испреда на моменти тој дека нема да имаме работа, како и да го изчистам. Да. Јас сум слушнала коментари, например, од известни особи, нема да ги откриам, например, на факултетот за драмски уметности. Нема да ги менувам. На факултетот за драмски уметности, онака заврши ФДУ и научив што не треба и како не треба. Да, и сум многу волки излегуваат од тоа. Да. Што е ненужно според мене, што сакам да мислам дека уметноста е лековита, дека не е. Да. Идејата е да ги земеме токсините и да ги претвориме нешто прекрасно во вода или во вино. Добри, вино со токсини, вода. Добро, ама за секој различно. Веројатно, јас не се разбирам. Нешто што не знам да читам, јас ќе оставам неписмен. Нешто што за некого се демони, за некој тоа му годи, знаеш, така да. Веројатно, да. Тоа формално образование ми сметаш. Многу ми сметаш и го земам во пат таму кај што ми треба, кај што ќе заглавам. Апсолутно е корисно. Апсолутно е корисно и почитам и секогаш. Да, алатките ако ништо друго. Секогаш работам барем со еден човек, Бен Милчев. Бен Милчев што не е продуцент на фанк шоу, што е невидлив продуцент и пријател неверојатен музички мој. Он е Беркли трениран и образован музичар и тоа е. Само што таа школа е различна, веројатно и подневието е различно, и школата сама по себе е различна, па тоа некако се џвака и последиците кај него и кои уште неколку луѓе што ги имам видено од тоа образование се различни. Се различни. Ова не е критика, ова е само свесност. Се надам дека ќе ме разберат сите мои колеги што ги почитувам, како професори, така и ученици и луѓе и музичари и ним слични шумски зверки како мене. Се надам дека ќе Да, како нема. Уметноста како уметност. Значи не можеме да ограничиме на музика. Која друга уметност ја сакаш? Сакаш нешто друго да правиш од уметност? Излегува нешто од тебе друго? Не. Не? Не, се шалам. Се шалам, сакам визуелно ги врзам стварите. Визуелно. Да. Визуелно као просто секој звук, после секоја песна, после секоја секојаш, без исклучок, ако е добра песна, тоа ретко се дешава. Ми искачаат, ми генерира мозокот слики. И тоа конкретни слики. Многу ретко ги имаме фатено по спотовите, пошто е многу тешко, моите замисли се некомплицирани, комплицирани за изведба. Прилично прости. Ке ми простите, ама 5 дена свирам, морам да си ги испукам прстите, пошто ми е стегната под лактицата. Ке ти се тресат рацете, ке биде стар. Не, мислам дека... Така ни вика као деца не ги пукај прстите. Мислам дека не, а ако го крцкам вратот, ке ми се клати. Да. Не знам, тоа ќе ги оставиме ортопедите да го демистифицираат. Ние како психолог, новинар, музичар и слично, продолжиме да пиеме вода и да крцкаме прстите. Лука неспиен си, значи се врати од Косово. Се надам дека различно ќе изгледа. Посве што очекувам, ама тоа е да. Не, датуми се, тоа се повеќе од 4000 километри извозени. Тоа се повеќе од колку од 20 турбоработни сати, каде што
во течности буквално губиме повеќе од кила. И тоа се луѓе, тоа се разговори, тоа се патишта, тоа се недоспивања, тоа се будење со бурги во Макарска, поточно и во Загреб, и Сабајлево во Скопје, со бурги во 9 и пола вратам во 5 саат Сабајле. Да. Ама добро, за толку малку функционираш, добар си. Да, супер се. Без никакви стимуланси, освен С-витамин и цедени лимони каде да стигнеме. Без никакви стимуланси, што и воопшто е случајот. Освен алкохол, понекогаш знаме да се напиеме. Пиво мада и тоа веќе избледува, пошто е неинтересно. Да, Пошто е века. досадно. Досадно. Мислам дека развојот е нашиот порок во фанкшуй, нашиот нов порок. Добро, Така, добро. self-righteous as it comes. Значи, само со музика се одржувате будни и активни и Да. подготвени за. Да, супер. Има некои парадокси, техника што мислам дека Navy Seals ја користеле, одамна ми е приложена као техника за измореност или за твоите сопствените лимити, кога мислиш дека си до крај имаш уште 1/3 секогаш. И тоа кај мене функционира многу чудно, кога ќе стигнам до таа третина, ме фаќа третината и последната енергија и уште толку некако се одвртува. Така што моментите кога мислам дека немам енергија, тоаш почнам Да. Да. и уште да. толку на тој газ, и уште еден газ, као има многу гасови, као врз гасови почињаат да се мултиплицираат. Се надам дека нема да експлодирам никош. Не. Се надам. Сакаш да спиеш? Многу да. Ама тоа е тешка дисциплина за некои луѓе, како на пример за мене. Не е најлесна дисциплина, да бидам искрен. А многу сакам да спијам. Многу сакам да не ме будат. А сонуваш? Да. Памтиш со нешта? Не. И подкајзаш дека сонуваш. Сигурно сонувам. Сонувам, ама не ги памтам. Може ги памтам, ама не ги кажам. Може ги кажам, ама не ги кажам вербално. А ги толкуваш? Не, немам такви моки ниту амбиции. Па не свој толкување нешто. Еј, Да, јасни ми се, соновите ми се секогаш јасни. Соновите се секогаш рефлексија на моите, добро, на да. некои длабоки знае, што не кем баш да ги кажам. Шеа, не можам да ги кажам, а тук кажам, мора да искочат некаде. И ги сонам и се будам и сум као... Добро. Добро, јасно. Океј, се идеме дале. Која сме веќе кај толкување. Нешто што веројатно сите што те познаваат го знаате тоа дека онака Дека гледам на јогурт. Не бе хороскопот, дека веројатно сите луѓе кои што ги познаваат знаат што се во хороскоп. Да, чудно е тоа. Да, па не Тоа стварно го е чудно. прочитав пред некој ден во книгата за шпатот, кога му беше комеморација пред некој 10 години, јас имав као дете, 16-18 години, он исто бил нешто по хороскоп. Да? Видиш, не И сум он бил го знала. сличен тоа. знак во хороскоп како мене. Што бил? Не знам. Не! Не знам. Не се сеќавам мал бев. Така што има и може би е исто така професионална информација се викаше тоа? Професионална, А преска го кажа, го пробував. професионална дезинформација. Дезинформација. Професионална дезинформација може да ми е тоа као може би известна психодиагностичка материја. Може би. Може би. Пошто многу ствари скачат во тоа смотано прашање, барем за мене. Да. Да. Во однос на човекот. Многу интересни ствари скачаат на прва, одеднаш, моментално. Да? Да, баш има луѓе што веруваат, не веруваат. А секогаш се задржуваат на истиот момент и тоа е фасцинантно. Го гледам како хороскоп и до след 15 минути се збори за хороскоп. Јасно си. Многу- Тоа многу глупости. интересно. Ама знаеш, онака Ама со сите во доли. Така што смешно ми, многу ми е интересно. Многу ми е драгоцено секој искуство кога ќе прашам човек што си во хороскоп и почињаат веќе луѓе да ме зафркаат мене. Што ги прашам во хороскоп, како верам, а не знам толку многу искрено. Понекогаш кога возиме, лани кога возевме ги зафркав, им читав натални карти на моите другари. Од бендот, мислам дека се враќавме од некој остров таму нешто. Им читав и се смеевме премногу. Пошто моите толкувања на нивните натални карти апсолутно немаат смисла и се апсолутно позитивни. Ке имаш пари, ке имаш љубов, Да. само добри ствари, само позитивни ствари. И одма све јасно се гледа кога ќе видиш на тоа. Одма се гледа јасно све. Ти знаеш ли дека нешто што е најчитано, еве ти кажувам за нашиот портал Слободен печат, е виц на денот и хороскоп.
Значи, ни фали хумор и ни фали верба во нешто. Ете така. Значи тоа е нешто што најмногу. И ако на пример, не знам, текстот има дека овие хороскопски знаци ќе се обогатат до крајот на годината, готово. Одма брзи кредити земаат луѓето. Ама Во доле се обогатуваат, Да, 60 луѓе се главни, имам брзи кредити. Смеја се збори тука за такви ствари, не сме. Слободен печат смее да се збори се. Слободен печат е Лука. Слободата е многу интересна категорија во место каде што е јако осудена и многу скапо ме коштало многу пати, поготово моето основно образование, директноста и слободата. Така што гледам да не се цензурирам сам себе, ама да бидам внимателен со вистините, затоа што како сте вие? Што мака имаш у твоето Немав. школување? Нема, веројатно непрепознаена невродивергентност, непрепознаена исто така, ама таков не е системот. Таков. Непрепознаена дискалкуличност, сигурно, 100%. Известна дислектичност, сигурно. Да? Да, сигурно, 100%. Не во читање, не во пишување, ама во размислување, поимање, во читање малце. Малце, не. Нешто. Добро, немаше некој бар еден Имаше Стојанка, професорката по македонски, таа препозна. Да. Таа препозна парадоксално дека колку и да ми е така врзан мозокот, можда може нешто. И ме мотивираше и ме поддржуваше многу да пишувам. И заради нејзи имаме вакви никакви текстови у мангшови. Се шалам, наставнички, се шалам. Ме мотивираше многу. И ме поддржуваше професорката Стојанка. И ја викнавме на вториот концерт лани двата, пошто имаше за седење на вториот концерт. Бев на двата, Лука. На вториот, На вториот беше? да, доле во МКЦ, да, беше. Мислам дека во пензија, јас не успеав да ја видам, само пошто бев на припреми на статот, беше у публика, душата ми направи. Па немам побава. Не, ништо подрагоценото. Ми кажа дека издржала неколку песни, сепак тоа е музика, тоа не е музика за човек во пензија. Да, И тоа е веројатно среќна околност што е така. Само сакав да видиш што придонела и што направила со мали гести, со непреголеми гести, со нежни маневри и ситни манири, а големи за малечко дете што сите други ствари околу веројатно му изгледале страшни. Па да, во тоа време, Што да. кој чита книги и слуша музика у 600 делени. У Песовци. Во Песталоци заврши. Непријатно. Ако сега би се навратил, би сменил нешто? Каде? Во основно? Во Ова кога да се животот до сега. пензионирам, готово, значи пензија дојде. Ама зашто така ги сменил во животот. Ама зашто ги Видете. сваќаш? Еве, на пример, не би учел у Песталоци, не знам, не би... Нема каде, мислам дека тоа извини, тоа беше Да, не е тирам битно. под масата дека пошто пред тоа. Нема што друго, па тоа. Тоа беше атмосферата генерално. Тие 2000-ти се прилично чудни, тензични години. Не се за психоемотивен развој погодни никако. Таму треба да се исклучио хаслер, карактеристика за која што сум благодарен, што можеби малку јас ја примив. Ама културолошки, емотивно, психолошки, тоа беше катастрофално. За сите нас. Да. За сите нас, а тоа беше последица од тоа што ни се случуваш. Со оглед на тоа што ние добро пројдовме, за разлика од Балканов. А тоа што ми е чудно е пасивноста што имаме се уште. Тоа е веројатно тоа што не спаси да поминеме подобро и што не спасува да поминеме подобро, но на моменти не доведува до тоа да мораме 62 пати да исплачеме деца наши. Деца. Да. 62 пати. 63. Тоа беше удар што неодамна се деси, што длабоко ме потресе, па што работевме и работиме се уште и пееме и пишуваме, и викаме, и издржуваме, и стоиме стамено поред сите бури, и овакво како бенд и како музика против и контра тоа. На многу чуден и абстрактен начин, ама пробуваме да представиме се
се што не е тоа што не доведе до тоа, плачеме 63 пати. Во рокот од 1 час. Така што е, не знам ни кај сум. Оваа тема ме губи се Да, уште. малце те губи, да. Многу ме губи оваа тема. Мислиш дека нешто ќе се смени, Лука? Се надевам. И гледам Анастазија и ги гледам за Наду и ги слушам уште победно и они се многу живи, се многу полни со живот, се многу полни со извесен елан што не е дека го немаме веќе, само што знаеме што све имаме пребродено, што све се имаме потрудено, колку, каде све и ние, и нашите колеги од оваа страна на медалот кој што веќе е крвав, за жал. Гледам дека имаат елан, дека сакаат, дека веруваат да го изгазат тоа и да го сменат и да направат нешто и да сменат. Сакаат да сменат и сакаат нивната вистина, што мене ми изгледа дека е многу поблагородна и многу по-прогресивна да ја изнесат. Храбро во светот. Не знам дали знаеш дека спасува тоа, дека многу деца ќе спаси тоа. Се надам, ама 63 нема да ги спаси. Нема да ги спаси, за жал. И тоа никој нема да го... Не знам како да го артикулирам ова, а да не ретравмирам, ама сериозна ствар ни се случува. Морам да го спомнам. И морам да го спомнувам уште неколку пати, пошто ова не е веќе предупредување, ова е тоа за кое предупредувавме. Ова е тоа. Да, особено вие. Се случи. Да, особено вие. И е огромен пораз. Страшен пораз. Мислам дека и мојата генерална атмосфера е изморена, што ја гледаш не енергизирана, затоа што неверојатно изненадувачки добро поминуваме. И изненадувачки добри, позитивни и убави, и фантастични, и цветни, и водени, и сончеви, пролетни работи добиваме каде и да одиме и да свириме. Ова е генералниот мут мој. Не можам така лесно и така брзо да го оставам. И ми е чудно ако некој може да го остави. Ми е многу чудно како можеме да заборавиме. Има еден страшен виц, бара вицови за македонци, пошто има за босанци, има за хрвати, има за срби, има така натам. И малку е лош, ама се надам дека гледачи дека ни простат. Епа, знаеки ги приликите на Балканот, од србин македонеци. Хрват во театар и во театарот седно има некој шпиц, некој шпон што го боде, србинот вика, кискоча ми готово, ќе направам белја, ова ми го подметнал хрватот, така нато. Хрватот доаѓа исто така нешто го боцка во надколеницата, се вика тоа. И кажува, ова ми го подметнал србинот, македонецот доаѓа и најголемиот шилец. Седно, македонец прави, така требало. Ама Лука, ова не беше виц па. Не беше виц па. И затоа многу ме ова е нашата реалност. Да. Да. И затоа оваа енергија не заради тоа што сме деенергизирани од турнеја и така натаму. Може лепо позитивно да функционираме, ама тоа го оставам за Надуина Анастазија. Ама да, супер. Ке ги истретираме и нив секако. Знаеш дека слободен печат Јас сум најстар од нив и најзрел и морам да бидам као чичкото во ситуација. Морам да бидам чичкото, а и така се осеќам во контекст на ова што се случува. Немам нека друга психоемотивна алатка да го адресирам другаче. Слонот. Што ти стои на... Што на сите не стои. Да. Не знам на кој не му стои. Добро, музиката е начин, да, мора да се... Валја начин, не доволен очигледно, пошто не направивме ништо за да го спречиме тоа. Добро, рековме оптимистички ќе гледаме и ќе се надеваме дека ќе не може, мораме реалистички да гледаме, жал ми е, многу ми е криво, ама не можеме се оптимистички да гледаме, пошто се недозволам, пошто се бројките и пошто е реалноста таква каква што е, мораме реалистично погледаме
Не може мај така требало, погледнеме. Не гледаме, никако, не, оптимизам мислев за иднина, дека ќе се сменат работите, дека ќе Како? мора... Значи како? Кој? Ете, Тоа ми е главното прашање, да. пошто сите се надеваме дека ќе се сменат работите. Или ќе си отидат од држава младите луѓе. Знаеш, еднаш го правевме тој муабет, зошто останавте, која се зачуди зошто прашав. Баш ради тоа затоа што сте се бореле ти го за прашав, некои работи. Ме разбираш? Сте се бореле, сте решиле дека да, тука ќе ја водиме војната затоа што е војна. Многу тешка тема ми е. Тешка тема Да, тие, многу ама тешка тема. тие тргна, да. Ама затоа викам, фино би било да гледаме оптимистично. Фино би било да им дадеме зрак светлина на млади луѓе. Тоа го работам. Не го зборувам, и ти го правиш тоа, ти го работиш тоа. Тоа ми е работа исто така. Да. Дури кога бев мал. Сега веќе не сум мал, сега сум возрасен веројатно. Ама тоа ми е работа. Тоа Да. гледам да го правам дење ноќе како знам и умеам за што помалку. Не е тоа идејата. Идејата е страшното, парадоксалното беше тоа што роденденот оваа година беше испеан на неколку јазици, меѓу кои и српски, и хибру, и румунски, и англиски. И трагедијата не најде таму, кај што славев роденденот, со луѓе чии наци горат. И тоа не горат за да горат, туку горат затоа што нивните луѓе имаат известни проблеми што ги решаваат. А нашата не. Нашата не. Исто како сите нас, мојата иницијална реакција кога дојда сите со бајлето сочувство да ми... И ми е страшно и се срамам од тоа, ама беше па нормално дека ќе се случи. Да. Пошто сите знаеме дека е нормално дека ќе се случи. Не ќе го политизирам, само сакам општествено да го начнам. За ова Да. сме одговорни јас и ти. Така е. Нема некој да го политизирал. Ова се оградувам од се живо и диво. Немате да пробате да се обидете било како. Било кој начин, во било кој смер и така натаму. Е одговорноста што јас и ти имаме како луѓе. Сите Да не ние, дозволиме. За после 2 сати ја ме стигне тагата вистинска за сите мои потенцијално роднини од таму, пошто по потекло сум и откочен. Страшна работа направивме и мораме да си дозволиме да размислиме што ќе правиме следно. А не да, мислам дека не е вистински, не е ни време, ни место со ситуацијава да бидеме ни оптимисти, ни песимисти. Добро, ќе оставиме така. Жалам за строгоста, ама Ако, многу добро. длабоко чувството што го имам Да, за оваа ситуација и жалам за напнатост, ама Добро, такво малце е. бандавме, ама добро, ќе се добро. Идемо дале. Идемо дале. Само да не го забораваме ова. И Никако. морав да му дам одишки време на тема. Морам. Следно прашање. Следно прашање. Ќе свртам нешто скроз на друга страна за да малку излеземе од ова. Кој ти е омилен јазик покрај мајчиниот македонски? Татковиот македонски. Не знам. Италијански ми е интересен. Арапски ми звучи многу привлечно. Многу интересно. Хибру учев во последно време. Зашто независно од ситуациите ни светот, сакам култури. Обожавам култури. Хаштаг култури. Италијанскиот ми звучи преубаво. И мислам дека мојот подзнак многу му одговара на италијанскиот култура и јазик. Што си во подзнак, Лука? Клоша. Така што да, италијанскиот е супер, германскиот е супер за рап. Многу ми се свија германскиот. Многу природно го научив. Да? Природно, да. Дури поприродно од англискиот. Полесно, има нешто таму назаден. Овдека се случуваат ствари. Да. Ние ништо немаме тука. Мене све не многу напред. ми звучи, например, германски, иако луѓето знаат да кажат онака дека е тврд, дека не, мене баш ми Па звучи. има историја зашто не сакаме тој јазик, да бидеме реални. Да.
Ама да, Мене интересен убаво ми јазик. звучи, да. Многу интересен Јас- јазик, многу длабок, многу широк и многу концизен, многу прецизен. Сите описи им се прецизни. Ние имаме она за 500 ствари, Да. она. Имаме Онака, еден овака, збор да. за 500 ствари. Да. Тоа е многу добро за wordplay, затоа што можеме да играме со јазикот наш и можеме да правиме четворозначни Да, хомофони да. со зборовите и петозначни оваквања. Ама немаме конкретни, германците се Да, конкретни, многу да. конкретни ствари за конкретно Да, и за тоа ми се, се да, свига. Тоа е да, интересно да. кај нив. Да. А инаку италијански јас сум учела на факултет прва година кога бев, една година учев и тоа е толку лесен у суштина јазик. Мислам, веројатно ја го научив лесно или лесен беше, поименам што е работата, ама знам дека на испитот краен последен со професорката си седевме и си разговаравме кај излага, што слушаш, што читаш на италијански. Сега еден збор. Нула, ништо. Звучноста мислам дека Да. и граматиката е многу слична како Да, словенскиот, да, како нашиот да, словенски. да, Пошто да. нашиот не е класичен словенски, ние немаме падежи. Немаме. Веројатно тоа е некој влијание од доле од југот, Медитеранот што го имаме повлечено, а сите словенски јазици мислам дека имаат падежи, колку што сум ја запознаен, а не сум лингвист, иако бев јазично уметничко ама таму бев се пријави само за да не учам и за да можам да вежбам музика. Средно, мислам дека немаат падежи, дека имаат сите други падежи, српско, хрватски, босански, тоа се. Словенски не знам, може да има, мислам дека има, руски, украински тоа имаат падежи, што знам. Така да, имаме и некој медитеранско Да. и формулирањата на реченици, мислам дека не се слични со италијаните. Да, мене ми беше баш природно некако ми дојде. Шпањолски сакам да научам. Шпањолски. Шпањолски сакам да научам. Се надам дека Сара ќе ме научи шпањолски да зборам. Она се труди, но нема толку трпение, во хороскоп е нетрпелива. Добро. Не знам се која е труди. Сара, ама Сара потруди се. Сара се труди, пробуваме да бамбуриме на шпански секогаш кога ќе се видиме. Не знам колку успеаме. И пробувам да бамбурам, а да не звучам на човек што живее во Централна Америка. И да не звучам на шпанска серија. Така, тоа е тешка работа со експресивноста наша балканска, да не биде шпанска серија. Да, ма и нас те некако не оди на имитација, онака тоа што си го гледал одма ти е. Да, малце со вака стигна. Los mujeres no me falta, не. Исто смешно. Да го скинеш одма, да звучи исто, да. Стано интересантно. Колку убав разговор. Ти знаеш да зборуваш, тоа е добро. Па и ти знаеш да зборуваш. Кога се договаравме за подкаст, јас не, ама како не? Не се осеќам кога имам што да кажам, многу. Имаш, како Па не? мојот медиум е музика. Па добро, ако, ама тоа не значи дека не знаеш да зборуваш, па што ако е? Знам да бамбурам. Ете, видиш. Знам од чуплју празна предтура. Затоа се научив како би добивал пролазни оценки во средно кога се одлучив тој ден да свирам инструменти, да изучам ствари што мене ме занima. Свој главост, кога сме веќе кај формално образование, го вратам мојот од едно 7 чекори назад. Свој главост, многу сакам сите млади музичари, многу сакам кога ќе видам дека се своје глави. А под своје глави е нужно да имаат глава. Исто така, не со. Логично. За разбереме, не тврдо глави, своја глави. Да. Да имаат своја глава. Глава. Кованица е Глава. јасна. Многу битен сегмент во Да. своја главост е глава, што на моменти сум ја немал, како дете. И како возрасен, така што да. Како дете се тепаше? Возвраќав агресивно. Да. Возвраќав агресивно, да. И не сваѓав тогаш дека да. За Не жал. можам да замислам као дете што се тепа затоа што си таков пацифистички делуваш и дека онака те замислам Засекаш. како се објаснуваш, разбираш? Не. Тоа не беше ситуацијата, тоа не беше предикаментот со кој што бев приложен во поготово во Песталоци. Не беше предикаментот со кој што бев приложен. Не знам како, едноставно има нешто. Тоа го гледав генерации после мене, од кога завршив основно, имаше ситуации каде што јас као магаре од 20 и неколку години влегував во ситуации за да ги разделам и за да ги смирам. Добро, Пошто ја немав таму кога бев дете, јас бев на една од страните. Имаше многу булинг. Страшен булинг. Таму сакав да стигнеме. Страшен булинг имаше на сите страни. Ствари што
со првиот басист на Feng Shui. Зборував со него, он е единствениот мој пријател од Песталоци, останат поред Пајташ ми е вториот. А тој во моментов беше во Атланта на докторски студии. Nice. Да, ама исто така и dangerous. Не само nice. Зборевме дека независно, субјективно, пробаша ми објасни дека позагрозено си има осеќано во Песталоци, Не. отколку во Атланта, каде што се слушаат оружје. Да. Така што стресот што таму го имаме доживеано, тежината што за секојаш ќе ни биде и за среќа најавме начин некој од нас да направиме нешто со тоа позитивно, Да. за себе да, и за да, околината. Да. Стресот што ни од таму останате е сериозно, длабоко врежан. Човек да вози со точак по Атланта од факултет до дома слушајќи gunshots. Да. Ова превод ки има gunshots. Нема да има. Нека има многу gunshots. И женаш ќе го кажам gunshots, за да има превод. Да се осеќа по-безбедно од Песталоци. А сме го зборале, ова се ствари што невозможно да се опише што се случуваше. Сериозно невозможно. Во која Колку насилно. форма? Булинг? Насилство, физичко. Физичко насилство, сериозно физичко насилство. Стварно. Апсолутно неверојатно. Зошто? Као различен си, ке те тепаме, не разбирам. Еден да. Oh my god. Под број еден да. И тоа сите го доживуваме, што сме малци. Као ти не си у екипава, не се вклопуваш. Не познавам другачи луѓе околу мене, искрено. Тие што ги познавам што се различни и најчесто се луѓе со известна невродивергентност, со некаков автентично врзување мозочно, некои такви ствари. Односот кон девојчиња што беше приложено, страшно беше, све беше, мене ми беше страшно, не знам зашто ми беше страшно, таков сум да ми биде страшно тоа. Така сум израснат, да ми представува језа тоа што се случувало таму. И добро, како ти го надмина тоа, како си го испроцесира, како си го... Храбро. Да. Пошто сватив многу брзо морав да сватам, многу брзински ме стигна кармата што не видно парадоксално е кога си сретнат со насилство, мислам дека насилство многу ретко е решението за возврат. А тоа го знаеш кога си дете. Тоа го знаеш кога си дете, не. И мислам дека многу брзо свесност морав да развијам, дека не е тоа. И добив сериозни опомени дека со насилство никогаш не кореспондираат. А сепак да не биде некој сумисивно пацифистички, пошто го немам тоа во себе. Начин. Супер, кажам реченица, покажам друга реченица и на крај фантастично. Умет, поезија. И морав да научам многу брзо како да одговорам со мир на тоа. Со мир, ама моки на мир, да немам моки у себе. И да не те чини, веројатно. Па нема чинење. Затоа што потиснат мир не е тоа. Не е потиснат мир, не, активен мир. Активен мир, активно, мокно носење на мир каде и да одиш. И до ден денески имам некои такви, како се вика, изблици. Скоро влетав меѓу две ситуации да ги... Стварно? Да, го имам тоа. Многу сакам мир, као носорозите што трчаат по саваната да изгасат оган, таков сум некаков. А по нега треба да го стиш оганот да гори. Но не можем, поготово кога гледам многу малце, па на многу, не ми се свија тоа, уопшто. Пошто сум бил на страната каде што биле малце луѓе. Да. Тоест еден човек. А те вознемирува? Насилство? Да. Нели? Да, пошто не само што е интелектуална немоќ во апсолутен вид, по книга, исто така и насилство. Како да ви објаснам дека се повредува човек, дека се повредуваат луѓе во насилството. Зашто? Ма нема потреба ни вербално, мене ја кога ќе слушам човек да повиши тон и да вика, мене почнуваат раците да ми се тресат. Значи до толку ме Такви души сме. Така ми делува, такви души сме. Ама нема опција, повторно. И јас сум веројатно таква ми е душата, претпоставам, ама сум бил презентиран со други околности кога сум растел и сум морал да одговарам како знам и умеам, незрело и глупаво би рекол.
би морал сега да се сватам сам себе од таа перспектива, дека сум морал да бидам, а сигурно сум бил и од другата страна, пошто тоа е циклус, тоа е живот, тоа е начин на живот, тоа се такви политики, такви трансфери и такви односи и релации, што те усисуваат од тоа. Сигурно сум бил и од другата страна, зашо се уште веројатно ми е потиснато и не можам да се сетам, ама сигурно јас сум бил клошар. Сигурно, пошто во таа околина на survival of the fit, на преживување на најужасниот, сигурно дека ќе станеш. Зашто не ми е многу мило среќа што тоа заврши со осмоделение. Да. Има последици, се гледат известни последици во иднината после осмоделение. Но тоа се веројатно предикаменти со кои што сите мораме да се соочиме за да станеме подобри луѓе. Да. Некако така. Ма добро, па те гради, сето тоа ти е делче, знаеш, во мозаикот така. Да. Требало да биде таму. Да, и гледам што по големи фидбеци имаме од секаде како бенд и јас како психолог што свири музика. Гледам не гледам, туку автоматски ме смалува тоа и ме прави многу понизен пред задачата да бидеш се подобар и подобар човек, ама вистински подобар, не подобар као Да, јасно. Што по тиво што по И ти значи онака препознавање кој ќе ти ја препознаат, кој ќе ти го препознаат тоа што го дека даваш. Дека сум клошар, познат. Доста! Не, кој ќе ти го препознаат тоа што сакаш да им го дадеш. За музика зборам. Да. Онака, знаеш, свириш пред луѓе кои што не те чуле, например, никогаш. И ти ја препознаваат. Сега се деси тоа, сега се случуваше тоа. И тоа е најдрагоценното чувство. Пошто е многу битна ствар да го преидеш јазикот. Јазикот е голем проблем каде ја свириме, пошто ние 1.800.000 луѓе збориме. Веројатно 1.900.000 луѓе, 2 милиони. Некас, да. Го збориме овој јазик, никој ништо не разбира. Да. Апсолутно нема поима што збориме. Ние можеме тајни као, ова звучи као мијачкине наречја што не ги разбираме. Да. Тајни као така им звучи на цел свет. И на балканците, на нашите први соседи, дека има чудно, збунувачки. Сега, да го надминеш тоа и да успееш да го артикулираш низ глас и низ тропање на ствари и низ тегнење на жици, стварање амплитуди на кобалтно-никелски легури, долги по вид, затегнати. Сакаш да кажи китара? Да. Тоа е многу моќно. Тоа е многу моќно. Многу сваѓаш колку е универзално тоа што ти го и сите што го сеќаме на себе. Сваѓаш колку е универзалната моќ на тоа што го носиме сите, а него не гледаме. Не јасно. Сите го носиме. Сите. Као скопските улици, бекатонот доле, ѕидовите на ГТЦ, локалите што се издаваат и продаваат, небото, смогот. Сите тие ствари се многу универзални и ние ги носиме у себе. Идејата е како да ги артикулираме и успешноста е тоа, кога ќе успеш да ги артикулираш без јазик, без борење и кога ќе видиш дека и дека има и пуш и пул, дека има и плима и осека и дека почиња функционира океанот и брановите те обземаат и тоа е исто така и преубаво чувство кога што мораш да се пуштиш и да не се опираш. Ете на што е навлечен Лука. Ето. Супер. Талент за другирање немавме во овој живот. Така, ама затоа се навлекуваш на вакво нешто, ама ти си супер навлечен. Значи, се надам. Да, пошто нели те следам на социјални мрежи. Значи бамборам на неколку инструменти, бамборам. Ама не можам. Тоа е тоа навлекување, да си бамбориш на сите инструменти. Понекад биело дугме. Ако мора да се смислата за хумориста. Да. Лука, си емотивец? Не. Значи, не. Не е така, не е вајстина. Не е вајстина. Тврдам дека не. Кажи ми, лесно залюблива природа си? Залюблива? Не. Ги сакам сите. Вистински. Сакаш луѓе? Да, ама вистински ги сакам, тоа го сваќам сега, пошто гледам луѓе што не знаат да сакат, што знаат да се сакат, што знаат да сакат други, што сакаат многу, што сакаат малце, што сакаат поединечно, што сакаат. Да.
поли не единечно, што Секако легитимно е. Сваѓам дека многу сакам луѓе. Да. Многу сакам. Многу ми се интересни и многу ги сакам. Сите луѓе. Чудно е. Дури понекогаш толку ги сакам што се осеќам како да сум од друг животински вид. Ја скроз те разбирам затоа што ја многу често тоа го изјавувам, многу и сите кои што ме знаат исто тоа го знаат за мене. Значи, онака кога се возев на времето во автобус во средна школа, јас имав потреба, ако седнам до некои тетки, они си прават, имав потреба да симнам, да им го дослушам муабетот, да им се вклучам. До толку не ме занимаат, ама само сакам да ги гушнам. Да, онака сакам да им учествувам на сите во животот, затоа што ми се некако сите драги. Ај таков период ми е веројатно моментов, а природа се љубливо. Не знам дали да свати, дали сега ќе ти кажам. Романтична? Било каква. Значи јас кога пеев, он викаше за убавите луѓе, не убавите као физички убави, него убави као добри, не така се убав човек. Фала Богу има навеши за нас. Вика типично да се влюбуваат секој ден. Јас секој ден вика се влюбувам. Значи, човек кој што е, пази се, не зборуваме за романтична љубов, човек кој што е среќно оженет, 100 милиони години. Да. Ме разбираш? Да. Значи, влюбување во убавото. Влюбување во нека е музика, нека е, не знам, сонце, нека е, дали те прат? Да, ме привлекува и се заљубувам, ама не паѓам во љубов така лесно. Добро, тоа е друго. Да, тоа е многу тешко. Да. Пошто срцето ми е инертно, колку и да ми е брз јазикот. Да? Да, срцето ми е многу инертно. И ако тргне некаде, тоа е лавин. И се собира снежна топка што може да понесе се. Кога зборуваме за романтична љубов. За романтична. Така што многу често се заљубувам во луѓе, а многу ретко се паѓам во љубов. Да? Да, многу ретко. Многу ретко. Срцето не ми се дава. Не се дава. Се чува. Добро, Јас го терам и го мотивирам секојдневно. Човеч, молим. Опушти се. Та малце да. Не. Никако. Не. Добро, па са, види, ако си окупиран со други работи, тоа знае да почека, ама некогаш па како гром од ведро небо, па не прашува. Сигурно, да, и кога не прашува, мораш да бидеш многу брз и да реагираш многу умно. Да. А и да не бидеш клошар. Лука? Со љубов не. Тоа е проблем. Добро. Тоа е проблем. Добро. Чим не тактизираш, окей. Не, никаш не сум, од секогаш ми било тоа. Нели? Единствено тактизирам изненадување. Изненадување, што понекогаш веројатно ради мојата, кога спомнам невродивергентност, секогаш ги поздравам невродивергентните луѓе, затоа го спомнам. Спомнам за да се фалам дека сум невродивергентен, пошто сум многу малце благословен со невродивергентност. Мојата невродивергентна непредвидлива природа знае да исплаши луѓе. Кога тактизирам, само се изненадување тактизирам. Например, сега истактизирав и однесов извесен подарок некаде. Добре. И човекот се извади од памет. Негативно се извади од памет. Зошто? Па не знам, подарок беше поима, немам како. Не знам, така што да. Знае. Да. Знам да тактизирам, само се изненадувам. Ама само за тоа, добро. Подалеку од тоа не гледам ни смисла да се тактизира со љубов, искрено. Па Пошто нема. љубов. Па да. Иначе ќе изгуби смислата скроз, да. Некако. Можеме да тактизираме со тоа што ќе кажеме на подкаст и колку ќе бидеме искрени отворени. Ама дури ни таму веќе спаѓаат границите и оклопите и маските. Да. Па што? Се... Ама зошто не мислам види се. Ја не прашувам нешто кое што задира во твојата интима, си правиме муабет што е она што те дефинира тебе како човек. Нели? Мене клошарот во познат. Тоа го постановивме јасно. Тоа е тоа што ме дефиниса мене како една општа личност вака низ светот. И да, тебе што те дефинира како човек, кога сме веќе кај дефиниции? Мене? Да. Јас сум супер љубопитна. Те тоа важи? Не. Тоа што сум супер љубопитна и тоа што ме интересира се, затоа и прашувам, затоа и сум од оваа страна. Таа што прашува. Да, тоа е интересно. Тебе сериозно те интересираат ствари. Да, ме интересираат. И затоа толков успех, уствари, во тоа што го работиш. Благодарам.
Да, ме интересираат работи, ме интересираат нови музики, нови филмови, нови уметности, нови луѓе, нови се ме интересира. Така да. Дали те интересира животинскиот свет подводен? Да. Се ме интересира, ти кажам, ако викам се ме интересира, дури ме интересира кога гледам некој да заварува и да струја, мене ме интересира како се прави. Само да прашам, значи ти си позитивното олицетворение на македонското само да праша. Еднаш ми се Ова е правилното, само да прашам Само да во животот. прашам. 10 за 1. Да, тоа е тоа. Јас сум олицетворение. Само да видам. Само да видам. Ама и да прашам. Тоа е веќе одгој, тоа е веќе воспитување. Значи не само да прашаш каде што има структура за прашување на интервјуи и на подкасти, ти не ги познамируваш луѓето со тоа само да прашам, туку само гледаш од страна, така? Да. И сега ќе ти раскажам, сега ќе ти кажам една ситуација. Ми се расипува кола негдека после тетово, не знам кај, тргнав негдека и требаше да ја зимаат, пошто не палеше, и однесоа негдека у некое тетовско село, кај што е 20 само да прашаш. И додека ја поправаа колата, јас се најдов себе си, мислам не е битно со екипата со која што бев, ми вика, пристани да работиш. Јас стоев со газдата и викам, а вие ово од кога го работите? А со наетот сега на синот вие му покажавте. А вие Значи све па ги вода, само да прашам. Еве го само да прашам човекот. Ако дојдете на интервју кај ова господја, само да праша, ќе види ситуацијата. А ваше да одговорите, да искочите, да се снајдете. Да, ваше е да си кажете, ама ме интересира само да прашам, Само да прашам ја. Како се десила оваа работилница, зошто, како ме интересира. Само да прашам, понекогаш знае да биде како брцкање во туѓата чаша со вода, со перст. Не. Ама не, ти знаеш што прашаш. И знаеш да прашаш, веројатно. Да, веројатно. Зато си вработена тука, valjda, не знам, ја појма не. Кој што ти правиш лоши песни. Не, ја за бамбури нешто да се свири, да се прави нешто. Не, иначе никој не ме викне. Не ни требаше пеам, човече. Да бидеме искрени. Да, имавме демократско гласање. Стварно? Да. Даме беше првиот пејач, јас инсистирав да биде Даме пејач, за јас да бидам преокупиран со другите ствари, со музиката и ово, што тоа ме занимаше, никад не ме занимало пеење. Но не кому речено, туку кому печено. И гласавме. Даме не доаѓаше на прво, имаше друг бенд кој тогаш беше многу поуспешен, нашиот сегаше Stop the Pigeon, ја бе страшно љубоморен до тоа. Нема да се поднесам како што тебе наше личе по другари сме ќе правиме бенд, нели? И многу ми беше тешко, никако не сакав да пуштам, и во МКЦ, во Дигит, соба 118, имаше гласање. Јас, Стефан и Давид тогаш бевме во Дигит собата и кренавме раце и јас бев за да остане Даме. Они беа за јас да бидам пејач. Ете. И многу ми е мило што таква коцка фрли судбината тогаш. Да, што ги крена рачињата. И крена рачињата, јас ја спуштив главата, го земав микрофонот и до ден денес не ми се има усладено микрофонот. Се што далечина пеам. Стварно? Да, не ми е пријатно. Многу интимен инструмент е гласот. Да. Многу интимен, не ми се свијат. Такви изблици на интимност. Само се наоѓам нов формат кај што можеш да енергизираш со инструментот и тоа гледам да го правам. Ама фантастичен инструмент е гласот. Тука секоја чест. Да. Али е интимен, тоа е точно. Секоја чест. Секое треперење да ти го видат, да ти го чујат. Не ми се свија тоа. Од песталоци доаѓам. Тоа е слабост во песталоци. Да. Тоа е слабост за која што се плаќаше многу скапо во песталоци. Ама еден ден ќе надраснам и тоа, па кога станам интимен пејач, кога ќе почнам да пеам оваква лудница ќе биде тоа. Не, ама добро си го правиш и тоа така да супер. Да, на моменти. Тоа е убава ствар. Тоа е убава шанса да најстрашните ствари за тебе ги изведеш на сцена и да бидат исперцепирани можеби како нешто убаво. Ете видиш. Тоа е. Ете сега следното прашање ми е за стравовите. Стравови? Да. Имаш стравови? Сигурно. Па кој нема? Ама што? Сигурно. Сакам да... Што те плаши вака? Сакам да мислам дека опасност во овој живот, опасност е загарантирана. Па не, почнам за опасноста натаму да зборам малце и тргна вака на десно да ми оде и мислата, си рекам, мислам дека во овој живот опасност е загарантирана, стравот е опционален. Добро.
Така што е многу здрава ствар, стравата. Па да, па Многу те чува, здрава, па те чува. те чува, тоа е Само што точно. мислам дека се трудам цело време да не скока пред мене. Мислам дека сум повеќе анксиозен, колку плашлив. Не мислам дека сум плашлив. Мислам дека знам како со мојот страв. Пошто имав Неизвестност, A те very- плаши a very- неизвестност или пак ти е предизвик? животот што го имам одбрана е прилично неизвестен. Па да, па затоа те прашувам. Пошто е многу невидено на овие простори, беше многу нејасно на сите околу мене, поготоа на луѓето што се грижа, поготоа на дедо и баба. Беше многу чудно тоа. Ама не, мене ми е интересно. Мене ми е интересно и убаво и фантастично со тоа што други неизвестности. Мислам дека емотивни неизвестности ме плашат. Тоа е. Да, тоа е тоа. Ама тоа е болно, и таму нема да, страв. нема страв. Тоа затоа нема направи страв. да, Нема. тоа е болно, да. Нема ствари што веројатно би можеле да те исплашат, а страва да не биде заштита. Или јас сум така, не сум бестрашен, имам присуствуван страв. Повторно мислам дека анксиозност, мислам дека сум анксиозен, тоа што кажеш. Да. Тензија, стрес. За страв, мислам дека го надминав на многу насилен начин, условно повторно. Пошто немаш опции да бидеш уплашен. Можеш да бидеш еджи, анксиозен ако си таму и да бидеш цело време буден и vigilant за ситуациите околу тебе, за да не влезе некој на час по хемија ја нападне тој соученик на сред час и додека му се дере професорката, онда ја погоди со креда. Океј. Да. Такво имало. Да. И професорката почна плаче на маса. Леле. Да. Ова се полукомично. Не, стварно. Да не знае човек стварно дали е смешно, дали е трагично. Не е трагично. Трагично е за децата Да. таму со Да. нормални емоционални регулации, емоции, мотивација, тоа е и тоа е нормалното. Пак влезе овој, да, Супер. и ова дете, и тоа е опасно што прети на тебе, не знаеш каде ќе Да. Минско поле. Да, беше да, ситуацијата, буквално Минско поле. Неочекувани удари. Да, На сите, на многу агресивен, многу гневен начин. И од тоа мислам дека анксиозност. А страв немаш опции за страв. Нешто мораш да реагираш и трешхолдот, граничникот за страв до овде ти стига. Така. На некој начин. А фобии? Фобии па неам. Немаш? Не, мислам дека не. Прилично сум будалесто дете за да имам фобија. Се качав по кровови, као мал многу трчав, скокав од кровови на кровови. Адреналин сакаш? Интересно ми е. Не се срамам од адреналин воопшто. Зависи од периодот, ама 90% од периодите и времето обожувам. Стварно? Да, имав навика да се Види качам вода, он сака адреналин. Да. Знаев да се качувам по згради. Да, и заврши по полициска станица ради тоа. Од надвор имавме нека фора, почнавме не паркури, ако ја почитувам многу таа спортска дисциплина, фантастична спортска дисциплина. Баш качување она по згради чисто ради кикот. Као деца бевме во некој мут да правиме прљави ствари нормално. Кога сите деца што имаат периоди, некој крадат, ние сакавме да бидеме као обивачи, ама не да обиваме, никогаш не сме за среќа, никогаш се нема десено тоа, само да стигнеме до местото што би можело да биде Добро, горе на кровови да на биде згради. ситуација кровови на згради, пошарникарски скали, фасади по згради, по фасади. Да. Океј. Да. Не Да. се десило нешто за среќа. Мислам дека има многу ангели околу мене или еден многу сериозен ангел што веќе има подочњаци и пушиче се цигари на ден и преко молим те молам, као на сите јазици, puer favore. Пошто кога се сетив, кога се озрав на 29-30 години, кога се сетив што имав прано, имав период од 6 месеци до година дена кај што бев тоаш бев уплашен. Да. Уплашен бев од што имам. Што се зад себе имаш оставено. Да, и како го имам тоа, пошто тоа биле ситуации кои што не се not good.
Ма тоа е Онака- начинот, тоа е неостатокот на страв. Да. Живеем наследено И па плюс затоа некогаш е добро стравчето за да те заштити, ама па Не, пошто ако на последното скалило од троспратното песталоци, добро. последното скалило за рака факење, пред да скокнеш и да се одбациш од прозорот, на третиот спрат. Ако тогаш функционира анксиозноста и стравот, толку. Да. Тоа да. Исто така мислам дека тоа беа игри со сам себе до каде можам да си го истуркам стравот. И до каде можам да си ја зауздам анксиозност. Мислам дека беа игри со сам себе што си ги приредов, што се многу драгоцени и за среќа никој од нив не заврши кобно за неверојатна среќа. За Да. неверојатна среќа. Повторувам за неверојатна. Едино полицајците при станицата Беко во 2010 година би сакал да ги поздравам Што и да им се кажам дека случи? неуспешно имплементира техниката Good Cup Bad Cup. Да. Со мене и со Ица, да. Имаше Бевме- таков момент. Да, леле, Наташа ја видовме тоест ја видов во телефонот на Наташа во прва средна дека има слики од некој кров што гледа на како се вика на рекорд. Добро. Јас се рачунав неколку дена кој е тој кров. Као мора да има некој кров, добро. Ги пробав сите влезови, систематски ги пробав сите влезови. Ова е мојата мокса изненадување на потенцијални партнери во бендот. Така. И ги испитав сите влезови, видов дека никаде не е отворена горе, дека секаде има катанец. Обожавам кровови до ден денес. Као, ако ме најдете некаде граѓани на Скопје на кров, уживајте. Ве молам само и не ми викајте полиција. И одлучивме во недела на прочка со мој пријател од средна, Илија, да се качиме на известна зграда што одлучив као мастермен на операцијата за уживање на кровови. Ништо не правиме, буквално само се качуваме по крови. Одлучив дека е зградата позади Макдоналдс, што му доаѓа дека е Министерство за образование тогаш. Каде што има седница во недела на прочка у 8 најгоре, на не еден, туку мислам дека неколку министри за култура, за образование, ако не се лаже. И јас сум во исто ваков мантил матриксов, со капулјача, затоа што очекувам дека има камери, дека ватат камерите. Идиоти 16 годишни, срцинга идиотски, Бог да чуе. Одлучам дека ќе ја ставам капулјачата и дека се качам. И во извесен момент кога го качивме првиот дел каде што се вентилацијските отвори, тоест вентилатори, и јас се качив, Ица доле се куркаше, и као, човек, не знам дали, у истиот момент искочи човек и мислам дека изеде пиштол на нас од Министерството. Да, и јас се што може да направам, ја креам раце. Да. И не ја сватив интензитетот на неговата реакција, пошто не знам кој се дека горе има на Министерство за образование собир мислам дека имаше такво нешто, мислам дека. И беше многу вознемиран. Човекот беше многу вознемиран. Човекот беше обезбедување тамошно постојано. Да. Беко беше тука и не знае дали Он па се исплаши. Превознемиран беше и добро е како изреагира. Многу е добро како изреагира. Го почитувам и секоја чест, пошто можеше многу посериозно да заврши тоа. Барколенце нешто. Given the opportunities, многу полошо можеше да да, испадне да. тоа. Многу позафркнато и многу потрагично. Многу приземно изреагира. Ни викаше многу пошто беше возбуден. И ја бев као, не знам, и мислевме тактики, какви тактики, за да не пуштат, не држеше во холот, Тоа да измисли, мораше да не процесуират после тоа во полициска станица и не држеше во холот и ние пробавме да плачеме. Не лајаше да плачеме, пошто бевме веќе магариња 16 години. Не може, стварно пробавме. Тоа ни беше тактиката неуспешна. Дојдоа двајца службеници. И беше многу чудно зашто не носе као до станица пред нас чекора. Тоа беше интересно. Као немаше никакво обезбедување. Вие се децата, да, дојдете со нас. Виделе. И ние прави македонци не избегавме. Па не видовме, добро, ајде со нас Така до джет. требало. Да, и мислам дека тактиката на тогашните вработени во Беко беше
со мене видува дека не се давам, дека сум у песталоци израснат. и сватија дека ќе мора да бидат малце погруби. Не се исплатеше за нив, бидејќи мисля дека има некаква друга намера освен тоа. Немав, вистински немав, дека никогаш не сме ни имале различна намера. И на крај беа добри со Ица. Ама многу неуспешно изведа гутка беткап техниката. У иста просторија бев, со мене беа лоши, кажа зашто аз сум него беа добри. Па не е тоа финтата. Да, и мислам дека на него му кажа као некоја фраза као прочка, ќе ви просто. Мислам дека не, ти и не се дружи со овој веќе. Да, после тоа мислам дека имаше оваква, дека му влиев лошо и мислам дека прекина. Се оддалечивме малце, за жал, јас се уште го сакам и го поштувам многу. Не верувам дека бев единствено лошо влијание, ако сигурно бев лошо влијание. Поготово во тој многу див и прекрасен период. Да, тоа беше искачањето од песталоци, после толку набој ти искачаш со нормални луѓе во Георги Димитров школата. Тоа е чувство што поеми пишував за луѓето околу мене, не свесен дека може така да функционира човештвото. Наеднаш си се најде таму шубо. Да, ама бев најбесен од нив. И дури ми кажа отпосле луѓето, професорки во неколку средникова, Емилија Ристановска, кој што го води Карев и сите гениалци музички што искачаат од Карев. Мислам дека со нејзињам зборам, може би грешам, ама сигурен сум дека некои од професорите ми имаат, кажам, дека имаат посебна програма за луѓе што искачаат од песталоци. Дека ги пикираат уште кога ќе дојдат во средните школи, дека ги. Да, замисли. Така што да. Ти си едно од тие деца. Не. Јас само се качував по згради. Да. Уште се качуваш? Не. Не, сега имам поструктурирани излети за сопствено тестирање на трешхолдот на стравот, на граничникот на стравот. Као, например, треба да се пуштам со подобран многу скоро и се надам дека тоа ќе се деси. Да, тоа го планирам. Не се качувам по згради, да потенцирам уште еднаш. Не, јазикот не може. Значи, добро. Не се качувам и символично на тоа, сега ќе размислим символично на нашата желба за качување по крови, свиравме во Матава на 2 крова. Да, сум го гледала тоа. Мислам дека тоа беше идејата. Да, најс. И тоа мислам дека испадна толку убаво заради тоа што сме израснати по крови. Од Капиштес до центар, до па и до автокомандата и таа зградата голема. До Карпаш и така натаму. Тоа беа забавите веројатно, бесплатни. Добро. Тоа беше забавно. Не знам колку траеме, имаме. Колеги, имаме ли време? Колеги, дали сте добри? Поздрав до сите колеги. Ја не знам. Саат и 20. Сериозно, бамбориме саат и 20? Да. Со овакви фризури? Мислам, со оваква прекрасна фризури, Лука, после саат и 20 минути, тука ќе мора да го прекинеме муабетот. Нема да мора. Ќе избереме да го прекинеме, не знам. Мене беше убав муабетот и дознав некои работи интересни. Мило ме. Ритмички зборува. Мило ме што се потрудивме. Да, фала ти што направи исклучок, знам дека многу не сакаш подкасти. Не сакам да бамбарам. Не сакаш да зборуваш, да. Форматот е тој да мораш да зборуваш, ама. Се надам дека извлече нешто од мене што е корисно, покорисно за човештвото отколку шупли празно и. Не, имаш убави работи. Фала ти што некако не пикна слободен печат од твојот зафатен скеџуел. Секојаш место за нашите секојаш место. Да, да го најавиме концертот и да најавиме што за крај што е следно, нешто кое што е важно. Сакаш искрено да бидам? Да. Како дискал Куличар прав, не знам дали е 15 или 16. Не се шалам. Сега ќе провери, сега ќе ни кажат од решија кога. Стварно не знам кога е, вистински не знам. Ја мислам дека е 16. Треба го разберете. Моите дома до секогаш и ден денеска. 15 мај. 15 мај во МКЦ. Мај во МКЦ. Ама сите, мора сите да дојдете и сите да купите карта. Апсолутно. Што не е одлучено, ама ќе најдеме прав начин како тие средства да ги донираме во Кочани. А инаку така што сите морате да дојдете, сите што ќе чуете ова, морате да дојдете. Дури ја не ви се свија, гаѓајте не со
Не гаѓајте, не охрабрувам Нема. гаѓање со јаболки. Немој. Ако не гаѓате со јаболка гаѓајте, пошто или со банани, тоа го Не. јадам. Со нешто. Тоа го јадам. Со нешто убаво, нека А смислата инаку ма да не околу боли. дискалкулијата моите до ден денеска сигурно би се смееле на мене. Ако ме прашаат на аналоген сат, тоа е смешно што го носам и тие што ме знаат дека Дали не не знам да знаеш? гледам. Знам да гледам, ама знаеш како бројам? 5, 10, 15. Не. Да. Да. Ама битно го носиш И сега. затоа Колку е сат, никогаш Лука? во животот 2, 5, стоп, 2, 10 за 2. Нешто пред 10 за 2. 7 за 2. Браво. Нешто за 2. Ако ми е точен, знаеш сад да скокне затоа што не можам да ги догледам, Да, да. ми се бркаат, ми бегаат. Е, Што добро да да е, добро. Животот е така. На некои букви, мене бројки. Затоа математика после пето еднаш имав петка во животот. Стварно? Да, многу сакав математика. Ама озбилно сакаш? Озбилно сакав математика, немав петка. Не може, Јас формулите супер, ама бројка некај ќе се изгуби, ќе се измеша, ќе отиде 4 осмини, 8 четвртини. А интересно ти е како математика? И мене ми е интересно. Еднаш една професорка по математика ми кажа дека вистинските музичари, као ние баш Многу. влюбеници, Истото многу е. сакаат Импровизација математика. во музика, Нели? да импровизираш во музика со инструмент, е најблиското чувство, најблиското чувство тоа е решавање математика. Фокусот, зенитот, као ти се тегне мозокот, као stretching out ти се случува Да. на мозокот и лимити да си ги туркаш, као малце по Да. малце, по малце, Да. по малце, по малце. Има известно флоу невидливо што е исто во музиката Да. и во математиката. Значи дефинитивно е стигма дека дека музичарите, уметниците немаат поема со математика и не ја Молим, сакаат, нели? апсолутно не. Не. Може Да. поетите како мене, нема версија со математика. Се шалам, поет сум најмалку. Да се разбереме. да Види бидеме уште најасни. тоа не те нарековме поет. Поет, музичар, психолог, бамборач, Но, клошар во познак. Но ќе оставам на вас. но пред се човек. Фала, тоа е веројатно единственото нешто што и сакам да бидам во животот. Лука, фала ти. Тука ќе го завршиме муаветот. Многу музика, многу концерти. Се гледаме на 15 мај во Да. МКЦ. Да молам да дојдете Секако, сите. да, апсолутно. И Нема преспасови овој пат. нема прес, нема не. Купуваме карти и доаѓаме сите. Мораме. И се дружиме. Здрав, жив и сончев. Сончеви ние сите. Да, Сончеви ние да. сите. Да. Да си помогнеме, да се поправиме, да се мрднеме од место. Што не е ова убаво. Да. Ќе биде убаво. Ве молам нека биде. Ќе биде. Ќе давам колку треба, само нека биде. Музика многу. Да, и многу шарени, поготово портокалови. Ете. Портокалови бои. Портокаловите ми се омилени некако денеска. Да, Да, не може знам утре, зошто. може утре другија ми биде, денеска. Да. Денеска портокалово биде. Да, и ова ребрасто овде, рако што. И тоа, ќе ти дадеме календарче. Стварно? Да. Тоа нема да се смета за мито, така. Не. Пошто не приемам ниту давам мито. Затоа и тешко се снаоѓам. Значи не, мито известни те места молам. во Балкан. Подарок е. Океј, да се Но не е зови. мито. Не е мито. Добра. Со ноџето пристани да. Анксиозност, рековме. Страф не, но анксиозност секогаш. И невродивергентност, ова е исто така. Ова има. АДХД? Не АДХД. Не, ајде, Не хајде. АДХД. Никош нема да завршиме. Ајде ше малце да побамбориме. Ајде ше нешто да побамбориме. Интересно. 16 пати решив да одјавам. Може подкаст. сега ги скочат. Тоа феноменот тоа се вика исповед пред врата кај психотерапевтите. Да. Многу важни работи се кажуваат. И па ајде на излез. продолжиме. Нека трае. Ајде, што да ти кажам инаку? Хвар може да ми е омилен остров. Тоа видиш, најубавото тоа не ми место кажа. на светот, веројатно. Едината мана му е што нема песочни плажи, мене тоа многу ми смета. Што многу сакам песок, размазани сме, пошто Грција ние тука на сите, Нели? ние сме навикнати на Сме најубавите растени плажи. таму, да. Најубавите плажи на Балканот. Исто така што можам да забележаме тоа дека Хвар е фантастично место, морето е неверојатно. Не се бањате на 6 март никогаш во море, Се бањаше на затоа што ги 6, настинете. И настина. Да. Апсолутно. Добре, еве некој наравоучение. Ма зашто не мора да значи, а тие за крстот кога го фрлаат што влагаат у... Ти се благословен. Да. Ти се благословен. На своја рака без да се благословиш, сам се вели некоја те благослови. Не иде. Немојте да влегувате, солена вода е прекрасна, тоа имам да го изјавам. Исто така што би сакал да посакам вака за сите.
да биде неверојатен мир во светот, или ако е тензично, нека биде доволно тензично за да биде безбедно. Би сакал да посакам некои поконкретни ствари, но можностите не се такви и посакам во себе. Ситуациите се интересантни, развојот ним ни е понекогаш болен, сакам да кажам боли, и не можам доволно да го истресирам тоа што ми се случува и колку вистински треба да почнеме да работиме на себе сите. Да. Ама секој од себе нека почне. Ајде. Тачно така. Ете така. Тачно така. Сега ќе завршиме. И пак си анксиозен со ноќето тресе. Не ќам крај. Ја не Не ќам крај. Поготово период некако крајови ми се. Не ќам крај. И Белград исто ми се засвига како град после долго време, а Берлин ми се да? свига. Да. Не сум била ни во Берлин, ни во Белград. Во Михен сум била, а во Белград сега ќе одам. Се заљубив, ама но незрело се затреска во градот. Ете, видиш, за такво заљубување зборев прес. Да, па се случува, ама тоа може да прерасне во поголема љубов и онда Па добро. И сега као со градот. Ке си одиш почесто натаму и ке ти биде убавка. Можеби. Па Можеби. Не знаеме какви карти ќе подели судбината. Не знаем, стварно не знаем. Запишете го. Мудрата мислена Лука. Come on, poetry. Никако не си? Никако не си. Да, MCM не си, тоа е најдоброто име за MC. Да, MCM, да. MCM не си. Мислам дека Кицо го измисли тоа име. Да? МЦ, М не си. Да. MCM не си. Лука, толку. Инаку не ме прашав за... Не, доста. Стварно нема да Ќе прекинам на секунда. Што друго да кажам за Белград? Леле, он пак е збори за Белград. Белград е стварно убав и го не сум... Сега е убав. Сега ми се засвига. Мал се плашев од Белград. Ми изгледаше многу страшно. Веројатно биле последиците од тоа што им се случувало тогаш. Хвар исто многу. Хвар и Го Белград. спомнавме Хвар. Хвар и Белград ми се моментално во срцето. Мислам дека колегите немаат веќе доволно трпение. Океј. Колегите живеат така. Само да прашаат колегите. Само нешто да да. Нешто да прашаат ако може. Фантастично. Хвар, Белград, море, сонце. Да. Убави ствари. Анксиозни потези. Да. Анксиозни потези. Добри намери. Страшно добри намери. Недоволно соочување со сами себе сите. Сите ние. Да. Сите ние. И затоа анксиозни потези брзински. Одземање на време на интервјуери. Такви поимови во животот. Комплименти, преубаво сте облечена денес. Ете. Фала и јас. Исто. Такоче. Фала и јас. Не е баш најново во делца, меѓутоа одлучив да го донесам. Убаво ти прилега. Да, има многу душа во него. Да? Има премногу душа во него, да. Премногу душа во него. Ова е веројатно најдрагото делце на целиот свет. Ама Да. дека се го вика од делце, а тоа е мантел во суштина. Не го гледате. Не се разбирам во мода, затоа и се носам како клошар. Сега. Не бе, ете види убаво си се дотерал сега. Фала. Оваа мајчка на попушнија најдов. Ова ми е подарок. И панталоните, не ви кажам ова. Патиките ги купив. Ете. Нови ти са? Не ми се најнови, право ти кажам, ама се... Тоа се вика бели. Не се најнови. Ги купив за да ги свирам во дом омладина во Белград и заборев да ги облечам. Не. И, пошто носе подигнати тако и ако скокнав и си свиткав лигаментот на стапалото, што се уште ме подболнува помалце, да. Ама ќе помене. Се надевам дека ќе помене, пошто сега уште се вака кога го викам, да. Фала Богу, тука се физиотерапевтката Тамара и физиотерапевтката во екзил Драгана, да ми кажуваат што да правам и како да се носам и да ме третираат после сите глупости на турнеи, што си ги приредам сам на себе и што си го туркам телото до смотани максимуми, неразумни максимуми. Да. И такви некои ствари исто, кој друг да поздравам? Да поздравам сите што имаат влијание во развојот на сите луѓе што ќе ги гледате во интервју. Позитивно и негативно. И да претерам, пошто тоа е некако
бива њу контакт со сопствениот Марс. Во Ке се чудат сега гледачите кај гледаш на во таму, таму хороск. се. Да, таму е режија, таму е следниот надпреварувач во интервју. Таму е смислото за хумор. Таму има некои книги, не знам дали Има книги, да. книги, не знам да ги прочитам. Ќе станат кодот на Злото. Не таа книга, друга книга ми треба. Чести вест. Ет, Тоа е добро. од О, Луквенец. исповед, година на хероизмот. Мислам дека веќе нема да сме интересни на гледачите. Не, вака историја ми се Вака екшули. док- Ова ми е да. најинтересното. Кога ништо да. не се дешава, Кога кога ништо ништо не не се прави дешава. смисло. И од не прави смисло, оп, песна искача. Ајде гледаш. И ти звони телефонот. Или ми звони телефонот. Некој, не Многу онако сам да од сите- претерам, многу сам да претерам Ова во те снега. гледам од сите страни нека 1000 причини. Прекинете го подкастот. Да, од Завршете редакција го. за кога дојде кога се сипа, влеза, вадете го Доста, господине. да. Не. Многу сам да претерам. Тоа го правим со свирките. Во Ако. новото шоу ќе видите, да не откривам премногу, ама на една или повеќе песни седнам на тапани и сега го тестирав до каде точно може да иде да не стане како подкастов Добро. никаков. Значи го пробувам до каде ќе иде. Не. Тоа е ради мене, да се разбереме, не ради тебе. Да, Ти да, супер си ја сигурно. завршуваш работата и ме трпиш како професионално лице. Како професионалец. Се трудам. Фантастично. верувај. Ти честитам на работата, твоите нерви се надевам дека не се портокалови. Не. Не се. Не, бе, Портокаловите не, нерви убаво се ми беше многу. пријатно, ми беше, нема врска. Што сакав да ти кажам? Не. Значи, тестирам до каде можам да идам. Ќе завршиме Добро. песната и јас пошто сум натапани, таму имаш контрола врз целиот бенд, цела публика се. Да, да. Као, тука е почетокот на све. И кога ќе седам позади тапани, ја завршувам песната и таман ја завршува. Пак ја продолжи и ја завршуваме. И чекаат луѓе, веќе сакаат немаш торба. Добро, окей. Почиња да апла. И ја враќам на пола песни, од пола пак ја свирам. После Окей, заврши и Лука. го правам исто. Можете, да, јас ќе си продолжам сам. Него. Фала ти на поканата, прилуба беше. Исто, фала ти Се што... надевам дека претерав. Не. Еве, за мои критериуми не. Значи, тоа што мислев да го кажам, тоа што сакав да го артикулирам вербално во овој подкаст е Значи, следното издание, следен петок 12 часот морам бака. 15 мај. 15 мај се гледам. 15 мај во МКЦ, ве молам дојдете. Да. Или не доаѓате, Не, само ама купете карта. Да, само купете карти и Ама и дојдат. и дојдете дојдете. зашто убаво ќе биде. Убаво ќе биде. Ќе Дојдат. претера Лука. Се пак. требам. Се требам. Да. И не само јас. За жали целиот мој бенд кутрите, што ќе прават? И они ќе мора да претер. Сиромашките имам. Тука завршуваме. Чао.